Следните избори или ќе вратат демократијата во Македонија, или ќе бидат изговор за вовет на отворена диктатура во Македонија. И тоа е јасно. Ние одбиваме да учествуваме на избори кои ќе бидат вовет во диктатура во Македонија, кај што ќе се повтори она што беше во предходните изборни циклуси, кај што ќе се глуми дека имало демократско изборно изјаснување и на крајот тоа ќе биде искористено само за да се зајакни пресингот врз цело општество од страна на власт. Процесот на Пржино нуди само лимитиран процес на враќање на демократијата во Македонија. Тој има сериозни фалинки, особено бидејќи власта, тогашната власт одби да има било каков демократски сенс и во светлината на големата злоупотреба на власта да поднесе оставка и да биде формирана експертска влада во тој момент. Бидејќи потенцијалот на промени кои ќе овозможат демократски промени во Македонија од пржинскиот процес е ограничен, тој процес мора да биде истеран до крај или ќе биде едноставно фарса. Ние во овој момент гледаме дека голем дел од процесите кои се започнати во Пржино не се завршени или ќе бидат завршени во последен момент и ќе бидат фалично завршени. Тоа не гарантира услови за објективни избори. Исто така сме свесни дека сегашната така наречена техничка влада не обезбедува услови да не се врши притисок врз судството и судството да може објективно да постапува по пријавите од специјалното јавно обвинителство. Не може во услови каде што има големо одредување на мерка притвор политичарите да бидат заштитени како мечки во плаина. Не се работниците заштитени како мечки во плаина, туку се политичарите. Тоа не, мора да престане. Затоа, бидејќи има вишок на притисок во врсуството од страна на извршната власт, мора да се формира експертска влада која ќе овозможи услови за фер и демократски избори, а во тој процес, меѓу другото, да се направат и промени во изборниот список. Во овој момент, во изборниот законник, во овој момент граѓанските иницијативи се дискриминирани во однос на политичките партии. За учество на изборите треба една граѓанска листа да собере 1000 подписи или 6000 подписи на ниво на држава, а политичка партија е со 1000. Наместо полесно да биде да учествуваат на избори граѓаните, за нив е потешко. Такви фалинки на изборниот законник морат дополнително да бидат решени. И уште еден коментар околу медиумите. Значи, не се проблем само, немаме проблем со објективното и независно новинарство поради провладините медиуми. Оние што, оние медиуми кои себе си не се сметаат дека се под капата на власта, тие треба да дадат пример на собствен случај, пример дека навистина се посветени на објективното и независно новинарство. Левица во овој момент не гледа дека дел од критичките медиуми се на висината на задачата и дека навистина врз со собствениот пример докажуваат дека се посветени на овој важен момент на демократијата и враќањето на демократијата во Македонија.